Кошаркарите на Соколи утре го играат вториот меч од полуфиналето против екипата на Ангели. По катастрофалниот пораз на штипскиот клуб на гостувањето во Скопје, сега останува само едно, тој меч да се заборави, екипата да дојде до победа, која победа ќе обезбеди трет меч, со цел Соколи да може да дојде до финалето, кое финале ќе значи влез во Првата лига. На првиот меч екипата на Ангели на домашен терен со високи убедливи 105-57 го декласираше Соколи. После ваквиот голем пораз, тренерот на Соколи Тоше Димик рече дека чувствува одговорност и од негово име и од името на клубот се извини на целата штипска кошаркарска јавност за катастрофалната игра. Тренерот Димик истакна дека ќе играат до последната трошка надеж со цел да дојдат до финале, а веќе утре ќе мора да триумфираат во Јордан Мијалков на вториот меч против Ангели. Вториот натпревар меѓу Соколи и Ангели се игра во спортска сала Јордан Мијалков во Штип, а кошаркарскиот клуб Соколи и кошаркарите бараат поддршка од навивачите, од штипската јавност со цел да им бидат ветер во грб на многу важен и клучен меч во обид Соколи да триумфира и да обезбеди и трет меч. Натпреварот ќе започне во 19 часот и се игра во штипската сала Јордан Мијалков. Екипата на Маџари, која триумфираше на првото соочување со вториот тим Немците Скопје, утре со почеток од 16 часот ќе го одигра вториот меч. Триумф за Маџари ќе значи финале, а со тоа и влез во Првата кошаркарска лига. Затоа вториот тим на МЗТ Скопје ќе оди по триумф со цел да обезбеди трет меч.